Изборот се чини теоретски бесконечен, но сепак на пазарот некои бои на автомобили се издвојуваат како доминантни. Според податоците на производителите и продавачите на автомобили во Велика Британија, ланската година најпопуларна повторно била сивата боја, а веднаш заднеа црната и белата. Се наведува дека дури 60% од купувачите го избрале својот нов автомобил во една од овие три бои. Затоа сепак не се заслужни само трендовите, туку и самите производители кои ја ограничуваат понудата. Например, големиот BMW серија 7 се нуди во 12 бои, од кои 9 се нијанси на сива, црна или бела. Сребрената, која со деценије беше главен избор, веќе не е на врвот, а место неа се пробија сината, жолтата и тиркизната. Топ 10 листата на најпопуларни бои на автомобили во Британија ја дополнуваат уште црвената, портокаловата и зелената.